Мои сограѓани, Шуторизари, добро вечер до нашите коалициони партнери, кои што сме сите заедно овде. Добро вечер до идниот градоначалник, нашата гордост, Ферат Асан, кој што верувам дека ќе остави силен печат на единството овде во Шуто Оризари. Точно е дека помагавме многу, точно е дека прв пат замириса асфалт, се поставија бекатони, канализации на главните улици се отворија, најубавата детска градинка имаме овде, реконструирани училишта, многу проекти изградени. Но Шуто Оризари ни е најсиромашно. Сите знаеме дека не е доволно. Затоа сме вака обединети. Секој пат го слушам и Габриел, а остави аманет нашиот другар Амди. Остави аманет да водиме грижа, иако сме биле и политички опоненти, иако сме биле браќа. Сите го знаеме тоа. Затоа што секогаш неговите зборови беа да помогнеме колку може повеќе на ромскиот народ. Затоа што ромскиот народ е најсиромашен народ од сите народи кои што ни живеат во мултиетничка наша Македонија. И ако сакаме да има среќа, ќе доживееме, ќе доживееме сите, благодарам, ќе доживееме сите тоа што ни го оставиле предците, дека во единството, во сплотеноста е силата, победата, успехот, среќата, благодетот. За тоа се бори и Неждат, и Самка, за тоа се бори Ферат, за тоа се борат ДУИ, нашите коалициони партнери, за тоа се борат сите наши партнери кои што ни се во коалицијата и јас верувам дека ќе успееме, оти кажале повозрасните луѓе: едно стапче ако е, секој може да го скрши. Ама 10 кога се, никој не го крши. Е, ние сме овде обединети за да може преку идниот градоначалник Асан Ферат да ги мултиплицираме силите и ефектите, да го дигнеме стандардот и на урбаното живеење, и на комуналната инфраструктура, и на квалитетот на образованието, и во детските градинки, и основните училишта, и во средните училишта. Да го подигнеме севкупниот економски квалитет на живот на граѓаните Роми. Затоа што среќа има таму каде што е присутна на секој. Нема среќа каде што еден е среќен, а другите се несреќни. Затоа ќе мораме да одработиме јуначки, здружено, сите. Ние веќе како земја немаме крупни проблеми. Ги решивме проблемите. Членка сме на НАТО. Верувам дека до крајот на годината ќе имаме првата меѓувладина конференција. Ќе отвориме преговорите со Европската унија. Видовме дека целиот свет ни се пријатели. Дојде овде и Меркел, дојде премиерката на Британија, дојде премиерот на Австрија, премиерот на Чешка, сите соседни земји не посетија, дојдоа државниот секретар за одбрана на Соединетите Американски Држави, дојде државниот секретар на Соединетите Американски Држави Помпео, беа сите тука. Некои викат и папата треба да донесете, и папата дојде. И тој дојде во Скопје. Пријатели имаме големи. И тие сакаат да ни помогнат. Сега е до нас да бидеме заедно издружени, за да одработиме, за да пријателите со лезет, со кееф ни помагаат. Ние имаме наши ресурси. Треба да помогнеме на младите да се вработат. Треба да помогнеме на сиромашните да го живеат посреќно живот. Треба да изградиме колку што може повеќе инфраструктура тука. Знае Самка, а и другите партнери. Кога немаше буџет, сами, преку донации, улици, еден куп направивме, 9, 10, затоа што 21 век во калта сѐ уште се шлапа. Тоа не смееме да го дозволиме. Затоа, драги мои сограѓани, мене ме радува ова единство. Овие денови испративме порака до сите други кандидати да дојдат да се обединиме. И доаѓаат. Јас верувам дека ќе дојде и Тефик, убаво е да дојде и Куцо.